Легни на грб, целото тело на подлогата. Свиткај ги колената. Приближи ги кон градите. Фати ги стапалата со рацете. Фаќај од надворешните рабови на стапалата. Колената отвори ги кон страна. Подлактиците од внатрешната страна на колената. Провери го долниот грб. Останува на подлогата. Не го кревај. Опашката нежно тежи надолу. Карлицата е неутрална. Стапалата се активни. Петите одат нагоре. Прстите гледаат кон таванот. Колената одат надолу, во насока на пазувите, без форсирање. Рамената се опуштени, лактите свиткани, вратот долг. Провери ја главата, во средина, опуштена. Ако сакаш, нежно нишај се лево и десно. Масирај го долниот дел од грбот. Диши мирно, без напор. Остани во позата. 5 до 8 длабоки вдишувања. Со секое издишување, дозволи колковите да омекнат. Не туркај ги колената со сила. Пушти тежината да работи. Ако чувствуваш напнатост во колената, фати ги глуждовите наместо стапалата. Излез од позата. Полека пушти ги стапалата. Прегрни ги колената кон градите. Одмори еден здив. Спушти ги стапалата на подот или продолжи директно во шавасана. Кратки корекции. Ако долниот грб се крева, приближи ги колената поблиску. Ако рацете се напрегаат, користи ремен околу стапалата. Ако вратот се стега, подметни тенко перниче под главата. Крај.